Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите колач од лешници. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: 300 грама пржени дробени лешници, 200 грама шеќер во прав, 150 грама путер, 50 грама какао, 250 грама мелени бисквити, две јајца, половина филџан варено кафе. За украсување, 300 милилитри слатка павлака. Потребното време за подготовка на овој десерт е 15-ина минути. Во сач за матење ги ставаме путерот и шеќерот во прав. Матиме со миксер додека путерот не стане пенест. Потоа јајцата ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Белките ги ставаме во сач настрана, а жолчките ги додаваме во садот за матење. Матиме со миксерот и во садот ги додаваме какаото и дробените лешници. Откако ќе добиеме хомогена смеса, го исклучуваме миксерот. Во садот за матење ги додаваме мелените бисквити. Потоа го додаваме вареното кафе. Мешаме со лажица додека добиеме еднолична смеса. Смесата ја нанесуваме на долниот дел од правоаголна кутија за торта. Од смесата формираме правоаголна торта. Потоа слатката павлака ја ставаме во сач за матење. Матиме со миксер додека шлагот згусне. Шлагот го ставаме во готварски шприц. Со шприцот го украсуваме страничниот дел, а потоа и горната површина на тортата. Врз топчињата од шлаг на средината од тортата декорираме со зашеќерени цреши во разни бои. Нарасувајќи дробени лешници врз топчињата шлаг по краевите на горната површина на тортата, ја завршуваме декорацијата на колачот од лешници. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 15-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!